Во пресрет на предстојните уписи на факултетите, студентите сигурно ги интересира кои студиски програми ги нуди Факултетот за информатика. Во 2020 година се новоакредитирани 4 студиски програми: компјутерски науки, компјутерско инженерство и технологии, математика наставна и применета математика. Сакам да кажам дека програмите, кога ги изработуваме, секогаш се трудиме најновите достигнувања од областа која што ја покриваат да бидат вклучени во материјалот. Потоа дека програмите се изработени во согласност со Европскиот кредит трансфер, во согласност со Болонската декларација, што остава можност студентите да имаат препознатливи програми и остава можност за мобилност на студентите, односно да поминат еден или повеќе семестри надвор од нашиот универзитет, на европските универзитети. Кога ги изработувавме програмите, се трудевме да ги анализираме програмите кои што беа предложени на водечките универзитети на Шангајската листа и исто така ги разгледувавме програмите од факултетите од соодветна област во регионот. Во однос на програмите кои што ги нудиме, насоката компјутерски науки оспособува профили кои што изработуваат софтверски решенија за потребите на IT индустријата, но исто така и за секаде каде што компјутерските системи би нашле примена. Сведоци сме на тоа дека компјутерските системи се во сите области на современото живење. Поддршката која што се дава е во смисла на услуги на граѓаните и на бизнис заедницата. Знаењата кои што студентите ги стекнуваат се од повеќе области, значи се изучуваат визуелно програмирање, интернет и веб програмирање, креирање и администрирање на бази на податоци, понатаму компјутерски мрежи, безбедност на компјутерски системи, информацијски системи, но исто така и концепти од софтверското инженерство. На програмата компјутерско инженерство и технологии повеќе се посветува внимание на хардверот, односно се оспособуваат студентите за поставување, за дизајнирање и организирање на информатички инфраструктури, понатаму за поставување и одржување на компјутерски мрежи, би рекла за администрирање на бази на податоци, за изработка на комплексни софтверски и хардверски решенија за потребите на индустријата. Применливи се секако како во IT индустријата и во комуникацијските фирми и во фирми кои што се занимаваат со производство на материјални добра. Понатаму студентите би можеле да се вработат како во IT компаниите и комуникацијските компании и во компании кои што се како брокерски куќи или банки, осигурителни компании, во индустрија и така натаму, секаде каде што има потреба од компјутерски решенија, софтверски и хардверски решенија. Програмата применета математика пак е наменета за оспособување на кадри кои што би можеле да работат во истражувачките и развојните центри на индустријските, на компаниите од различни индустријски гранки, например градежништвото, електротехниката, машинството, технолошките струки и така натаму. Значи, тука студентите стекнуваат математички знаења и алатки и технологии кои што би можеле да се применат во сите области на производството на индустријата.
додека пак насоката математика наставна е наменета за обезбедување на кадар за потребите на основните и средните училишта. Покрај знаења од математиката, студентите изучуваат или стекнуваат и компјутерски вештини, но исто така слушаат и предмети од образовните науки, со што добиваат компетенции за изведување на наставата по математика во училиштата. Исто така, факултетот организира и настава и во втори, во трет циклус. Од втор циклус би ги спомнала роботика и интелигентни системи, интелигентни веб технологии, информацијски системи и технологии, софтверско инженерство, компјутерска безбедност и дигитална форензика, биоинформатика, математика наставна, финансиска и актуарска математика и математичко-информатичко образование и да не ја заборавам, најновата ни е пресметковно инженерство. Сметам дека во иднина треба да направиме, особено на втори и трет циклус, програми кои што ќе бидат интердисциплинарни. На тој начин ќе се користи и она што сме интегриран универзитет. Значи, во популярни се некои насоки, како да кажеме медицинска информатика или бизнес информатика или компјутерска лингвистика или слично. И насоката која што ја нудиме на трет циклус на студии носи наслов компјутерски науки и инженерство. Во поглед на градовите во кои што вршиме упис, може да кажам дека само уписот ќе се врши само во Штип. Меѓутоа, сведоци сме од предходните искуства за време на пандемијата, дека успеавме и онлайн да овозможиме квалитетна настава за студентите, така да на располагање ни се сите, целата информатичка инфраструктура, поддршката од IT центарот, за да би можеле да обезбедиме квалитетна настава, а да ги намалиме трошоците на студентите кои што би доаѓале од другите градови. Како и секоја година, и оваа година, најдобро раните 10 студенти би биле ослободени од плаќање на партиципација. Може да кажам дека индустријата на информатичките и комуникацијските технологии представува најбрзо растечкиот сектор од македонската економија. Веќе постојат надворешни, странски и домашни компании кои што работат во изработка на софтвер за надворешниот пазар и обезбедуваат поддршка за корисниците на мултинационални IT компании. Овде сакам да споменам некои од водечките IT компании кои што се во македонска собственост, како Nextens, Битолската Interworks, Axapta Masters, Intertech IO Intelligent Network Solutions, кои што се рангирани во 5 компании кои што имаат остварено најголем приход во изминатата година, работат софтверски решенија. Тоа се фирми кои што немаат повеќе од 100 вработени, меѓутоа приходот е и до милиони евра во според податоците од минатата година. Има фирми од што имаат добиено и повеќе од 5 милиони евра приход, остварено повеќе од 5 милиони евра приход. И морам да нагласам дека во дел од овие компании има вработено студенти од кои што своето образование го стекнале на факултетот за информатика, што значи дека знаењата што ги стекнувате на овој факултет ви се предуслов за понатамошна успешна кариера во престижни компании како во земјата, така и во странство. Секаде во светот индустријата на информацијските и комуникацијските технологии всушност е најдоходовна, најмоќна
и има во секако во неа има најголеми плати. Според податоците од Државниот завод за статистика, од март оваа година, просечната плата во овој сектор изнесувала повеќе од 80.000 денари, што е далеку над македонскиот просек. Меѓутоа, покрај големиот број на компании кои што постојано нудат или произведуваат работни места и што исто генерираат извоз, за можам да кажам дека на располагање им се и можности за самовработување, па да споменам дека најголемите брендови во светот како Microsoft, Google, Amazon, Apple почнале како стартапи и денес работат на глобално, а не на локално ниво. Се зависи од желбата, амбицијата и од вложениот труд на идните завршени инженери. Би сакала уште да кажам дека силните економии всушност се како поддршка, имаат развиени или имаат развиени сектори на високи технологии. А напредокот во овие области не е можен без квалитетно образование и без иновации. На студентите им пожелувам да за време на студирањето вложат труд, да стекнат што повеќе знаење, за да бидат конкурентни на пазарот на трудот и секако да изберат факултети според нивните предиспозиции и интереси.